ставаш нешо, ќе си почнал со програма. Леле, ва, јака сега, многу ме смешен царот, не? Поздрав на сите дечки, Лаки со вас, ние денеска ново видео на каналот. Значи, денеска снимаме, знаете, као вакво видео до сега нема никој снимено на Балканот, можда има, али шо знам, у Македонија никој нема снимено и не ме гајле као. Не пишувам со многу инфлуенсери, јутубери, тиктокери, али со тие што пишувам се претежно машките, пошто женски и немаме многу, со као повеќето се женски тиктокерки, а јутубери се машки. И во Орландо е женски јутубер, а со неа разговарав за ова видео и нема да можам да ја искористам неа за ова видео, така да ќе ги искористиме Асанов, Лазаров, Lord of Fails ако ми врати, шо знам, не знам, ако е слободен и така натаму. Сега, шо е поентата на ова видео? Пред се, сакам да добие поздрав ова видео. Сакам да добие. Ставете лајк, комент, сабскрајб пред да почне видеото, а ние може да почнеме. Значи, дечки, шо е поентата на воа видео? Поентата на воа видео, ние им пишуваме на инфлуенсери, јутубери, нели? Ги тераме фактички или ги прашуваме да ни пратат нудс, како што гледате по самиот наслов. Значи, дали имаат смелост да ни пратат нудс, као, знаеш, да ги испренкуваме. Така да прв е Лазаров, меседж и му пишеме: „Здраво, брато.“ Што не верувам дека е слободен, али ајде, нека е „Здраво, брато.“ Можда ќе ми врати, за тоа време додека врати тој, преминуваме кај Орхан Асанов, едноставен дечко, „Здраво, брату. Како си?“ А дури он врати, одиме успат кај Димитар Долгоски или Lord of Fails. Е, брато. Доста се овие тројца за едно видео, као доста се тројца, зошто да не? Еве го врати Лазаров. Како си? Имаш една минута? Мислам, дали си слободен? Ау! Ова ако го гледа ќе бе јако. Баш ме интересира, мислам, неговата реакција сега као. Да видиме кој вратил освен Лазаров. Иначе малку ми кочи телефончето, знаеш, и е тројкичка лагано, пошто А20-ката го дупнав и немам сега А20-ка. И оваков некаков сум имал, не знам, Lenovo нешто, и овој сум го скрешил, сега сум на J3. Асанов очекувам да ми врати. Едино ако не е слободен. Ете го Лазаров враќа. Хе, слободен сум, брат, кажи. Абе, сакав да те прашам нешто. Гледам на стори, ставаш нешто, ќе си почнал со програма за јакнење тело. WTF? Во ќе бе јако. Ву! Идемо, чекај да видиме кој врнал. Затоа може да и почекме. Или едино да правам второ видео, што вратија Lord of Fails и едноставен на понудата за нудс. Океј. Лазаров да видиме што ќе каже. Леле, ва, јака сега, многу ме смешен царот, не знам зашо. Чекај да видим. Веќе терам, брат. Знам де е. 85, 90, така нешто. Знам де, сега ќе те питаме ние на тебе, терам, мерам, сега ќе ти кажам. Јако тело имаш. Одма му влагаме. Сега. Сега мора да го прашам, мислам, не знам како да му влезам, као да му го поставам прашањето, разбираш. Ако врати ќе видиме, ако не врати, јеби го. Сакав, да, еве го. Јако тело имаш, фала, братот. Ќе направам сега, ќе му пишев ха-ха-ха, ама, ох, добре, ќе ме свати уште одма дека се заебавам, чекај. Ќе направам сега за слабење и качување на мускулна маса. Абе, океј тоа. Ќе помогнеш на многу. Абе, океј, ќе помогнеш на многу. Кога е прочка? Што ми пишува сега горе, ме прашуваат кога е прочка. Нема врска, заеби тоа. Иначе, друго сакав од тебе. Као да му го поставиме прашањето сега. Као, Некако не ми е згодно, брато, не знам како да ти кажам, ќе сакаш ли да ми пратиш нудс од тебе? Да видиме што ќе каже. За жал, сѐ уште ништо. А, еве го seen. Е, брат, кажи. Запирка. Вака. Уф. Не ми е згодно да те прашам. Ама ај ќе си пробам среќата. И сеа као да не биде у текст, ќе пробам преку слика, као да му сликам, знаеш, црна слика, и ќе му пишам: „Брат, ај прати ми нудс.“ Или: „Ај те молам, прати ми нудс“, така нешто. Вика: „Не се замарај са, ќе сакаш да ми пратиш нудс од тебе?“ Малце е наопаку, ама во е, чекај као. Ќе сакаш да ми пратиш нудс од тебе? А, allow reply. Чек сега да видиме. Не се замарај, ако можам ќе ти помогнам, кажи. Ау, во е ненормално нешто. Ајде, open. Ја отвори. Сега ќе видиме, чекај. Сега ќе видиме. Не може да се воздржам, царе. Многу, не, многу е бесно видеото. Чекме да видиме шо ќе врне. Чекај, во микрофонот преисто е тука. Seen. Кажи ми дека нема да претпостави дека е за YouTube. Валјда. Му пишам: „Тука си?“ А, ете го враќа. WTF, не ме сфаќај као гејски, МСМ, онака сакам цело тело да ти го видам. Шо ти е, брат? Заледан е типот, значи. Ќе уште малку ќе го подупам вака, уште минута, па ќе му снимам дека снимам видео. Ме дупиш нешто? Не бе, брат. Као, нема лошо у тоа. Тоа. Сепак фудбалер си, сфаќаш. Се имаш бањато со тимот. И исто и јас. Ама онака НЗ се палам на тетоважи и мускули. Па ако можеш, мислам, на бомб. Само меѓу нас ќе е. Сега ќе видиме, чеки, чеки, чеки. Ням, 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 ням. Брат, лечи се скроз. Не, као, не ме сфаќај погрешка. Брат, морам сега да му снимам дека ќе ме блокира, живи мене. Брат, те молам, не се нервирај, шо ти е? Мислам, без нервози, као. YouTube е, за YouTube е, баки, те пренкам да ти јам. Ова ќе му го пратам keep in chat. Смрд... А, не, окей, грешка, грешка чат, окей. Друго ќе прочитав, чекај. Бог да чува, не знам што да ти кажам, ау. Извини, брат, ќе му кажам сега. Окей, брат. Ја поштено си прашав. Као сакаш, сфати ме. Само да му стигне видеото да го отвори. Е, отвори и сега ќе видиме што ќе ми каже. Чекаме да видиме. Реакција. Ако ме извреѓа нешто, ау, ќе биде јако. Снимаш видео? Да, бе. Молим те тоа да е, брат. Па тоа е, бе. Цар си. Ја, ова типот е цар, не знам, не знам што да кажам. Уживај, брату, за јата. Ете ти срце и два прста. Иди у курац, а! Царе, падна на пренкот, изи. Изгледа второ видео ќе има за Асанов и за Лорд, би требало. Те сакам, брату. Уживај, имај убава вечер. Да не те замарам. Ќе си ја видиш реакцијата на ЈТ. Ха-ха-ха. Поз. Така да, Lord of Fails и Асанов, колку што можете да видите, уште ми немаат вратено. Како и да е, дечки, Лазаров успешно го пренкавме, мислам, го пренкнавме. Така да, доколку сакате уште вакви глупи ранци и заебанци, ќе тераме и други да ми праќаат нудс, ќе му пишам и на Марта Девелиш може да и пишам, бе. Можам да им пишам на овие тиктокерките, као, ево тоа, знаеш, на тие што се имам, ама треба прво да почнам да пишам с нив, да се заимам и после да им пуштам, као, ме сваќаш. И така да, ќе има второ видео за Лорд и за едноставен, да не удолжувам многу, пошто веќе е 15 минути. Така да, доколку ви се допадна, оставете лајк, комент, сабскрајб, а ние се гледаме во наредно видео утре. Поздрав до сите. Чао.